Млекарот Бошко Маковски од тетовското село Милетино вели дека со сточарство, односно производство на млеко, се занимавале неговиот дедо, татко. Традицијата ја продолжил. Дневно произведува до 30-ина литри млеко. Корона кризата како него, така и повеќето негови колеги не го погодила, но старите проблеми поврзани со млекопроизводителството се сѐ уште присутни. Ова за последниве 6 месеца нема пуштено за млеко. Задоволен од цената откупна? Па, не е баш. Многу е мало, 20 денара за литар млеко. Поради состојбата со ковид-19, неодамна владата донесе одлука за олеснување на административните процедури околу поднесувањето на барања за доделување субвенции за предадено млеко. Во иднина барањата за субвенции нема да ги поднесуваат сточарите, туку Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој, сѐ со цел земјоделците да не се изложуваат на ризик и да избегнуваат контакти во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство.